Ви благодарам. Почитувана колешке, внимателно ве слушав и ајде редоследно сега. Прво што рековте, дадовте една условно кажано пофалба, ама иронична беше, бидејќи после тоа ја завртивте приказната во еден друг правец, а тоа рековте добро е што е во редовна постапка. И да, добро е, бидејќи дел од законите, во поголем дел, се носат во редовна постапка, а не е искуство, и вие и јас сме членови на комисијава и од минатиот состав, и на парламентот исто така, и само да ве потсетам дека стотици закони се носеа со европско знаменце, каде не гаѓаа со филџани, ама сега каде господинот ете го неаме видено, со филџани не гаѓаа со што ќе стигнат, зошто? Заради тоа што законот со европско знаменце требаше да помине. Сега со редовна постапка бил овој закон, и да, исправно е, треба да биде со редовна постапка, затоа што треба да имаме една дебата, која што, за жал, вие како опозиција, ама морам да забележам за македонската јавност, дека сте единствен представник од опозицијата. И сега не сум иронична. Секоја чест зашто сте дојдени, а треба уште четворица чинам колеги да има од опозицијата, кои треба да ви дадат така една поддршка, ама очигледно не се согласени ставовите за тоа што значи да се критикува закон со кој се регулираат меѓународните надпревари. И почитувани колеги, и во минатото имаше меѓународни надпревари каде што Македонија учествуваше на истите, и тие меѓународни надпревари нашите ученици освојуваа многу убави и многу високи награди на светско ниво. Но имавме тоа време и една министерка, да ве потсетам, што се викаше Мила Царовска, која не сакаше буквално ни да ги прими наградените, а не да им организира финансиски стимул и на менторите, и на учениците, и на здруженијата. Значи, сето тоа да биде во една законска рамка, регулирано како што треба исправно. Да не ја должам многу приказната околу министерката која не сакаше ни да не погледне, а не па да разговара со нас, која што го донесе образованието на такво ниско ниво, што сега вие сте денес загрижени за имплементацијата и за промената во законите кои се прави, заради тоа што, да ве потсетам, во минатото ништо не се правеше, или тоа што се правеше на зло на учениците и на наставничкиот кадар во училиштата. Имаме загриженост и ворете да се загрижувате. Ама не е исправно да се загрижувате заради тоа што на нас ни е работа да ги менуваме законите доколку приметиме во некоја закон или во некој амандман или во некој дел од законот каде што има проблем за имплементација. И впрочем ние денес тоа го правиме. Ако ова денес што го правиме, што значи стимул за учениците, наставниците и здруженијата, стимул за тоа Македонија да оди напред на меѓународно ниво, да бидеме представени достојно на меѓународно ниво, ако тоа представува загриженост, јас навистина во овој дел за загриженоста ваша немам што да додадам, сем да кажам дека јас сум загрижена, зошто како опозиција, и пак ја кажам, сами сте, зошто како опозиција гледате нешто што навистина би требало од позитивен агол да го гледате, а не да се загрижувате. Да, спомнавте регулирањето на меѓународните надпревари и од одредени области, секако можноста редовна постапка ни дава и да дополнуваме и да правиме, како што и ние имавме, впрочем, желба во минатото да го правиме тоа. И сега и јас ќе застанам на законот за наставници и стручни соработници. Тој не беше во редовна постапка, беше во скратена постапка, да можевте да го ставите со европско знаменце, ќе го ставевте. Памтите каков беше законот? Бидејќи законот, колеги, и македонска јавност да ве потсетам, законот за наставници беше така направен да важи само за нововработените кадри, а останатите наставници кои сега работат во образование да не важи, бидејќи во основните цели и начела на законот пишуваше овие наставници за новопримените, и да не навлегуваме во процедура каде што ние молевме, ние како ВМРО ДПМН понудивме експертски тимови кои имаа за цел да помогнат без наплата
про боно, да помогнат на владата. Ние се нудевме првин, дававме решенија првин, ама кога имавме игнорански однос од страна на министерката Мила Царовска и екипите што беа после тоа, целото тоа владеачко мнозинство од СДСМ водено од ДУИ, дојдоа работите на тоа ниво, да, дури и викавме. Јас бев исто така гласна и денес, доколку поднесете ист таков закон за наставници кој ќе биде селективен, да важи за новопримени со едни правила, а за старите наставници со други правила, јас исто повторно би се бунела. Бидејќи наставниците се едни и тие заслужуваат почит од наша страна. Она што спомнавте, деградација на собранието, знаете како, навистина не можам да се согласам. Луѓето кои се лидери и пример за тоа што значи деградација на собрание, да ми зборуваат денес дека некој друг деградира собрание, не се согласувам. Не се согласувам. Бидејќи деградација, знаете што значи? Собраниска седница, да ве подсетам, собраниска седница, ја води Талат Џафери. Знаете кога почнувавме? После 2-3 сати од договореното. Ние никогаш на време не почнувавме. Тоа е деградација. Пратениците не беа почитувани. Ова е само еден пример што ви го спомнувам. А други примери каде што не бевме почитувани на никаков можен начин. Работата на Државниот просветен инспекторат е регулирана со друг закон и тука немаме што многу да објаснуваме, бидејќи се што се носи во овој закон и се што ние како група на пратеници го предлагаме, група на пратеници кои излегуваат од фелата и имаат најдобра намера, се е со цел да се подобри образованието, кое, морам да заклучам, го оставивте и го направивте да биде на многу ниско ниво. Ви благодарам.